По повод неделата на детето, денеска во паркот на сцената пред Центарот за култура Бели Мугри, првачињата од основните училишта во Кочани ја дадоа заклетвата, а со тоа и беа примени во Светската детска организација. Во паркот денеска можеше да се забележи среќа и насмевка на лицата на првачињата, кои гордо со своите наставнички дадоа заклетва дека ќе бидат добри ученици. Ветувам на сиот глас дека моите наставници ќе ги почитувам јас. Секоја задача ќе се обидам со леснотија да ја решам. Но ве молам, простете ако некогаш згрешам. Во овој момент давам чесен татковински збор. Ќе се дружам со другарчињата во училишниот двор. Првачињата ги поздрави градоначалникот на општина Кочани Љупче Папазов, кој им го честита приемот во Светската детска организација, посакувајќи им да редат успеси во образовниот процес. Во рамките на обележувањето на деновите на детската недела, со вашите настани кои ги реализиравте секој во своите училишта, ги направивте првите чекори, за да денес имаме можност да ја дадете својата заклетва и да бидете официјално примени во детската организација. По тој повод ви посакувам многу успех во работата во детската организација и многу успех во понатамошното школување. Да сте живи и здрави. За првачињата беше подготвена и кратка музичка програма на која настапија ученици од сите основни училишта од Кочани, кои им посакаа топло добредојде на најмалите ученици.